Според законот за работните односи, пред откажување на договорот за вработување од деловни причини, ако работодавачот на работникот не му понудил вработување кај друг работодавач со преземање, стручно осposobување или нов договор за вработување, во случај на откажување на договорот за вработување од деловни причини, работодавачот е должен на работникот да му исплати испратнина според годините поминати во работен однос кај истиот работодавач. Во случај на отказ од деловни причини, односно од технолошки, економски, организациони и слични промени, работникот нема право на отпремнина, со оглед дека според член 113 став 2 од Законот за работните односи, работникот има право на отпремнина при одење во пензија. Според одредбите од Законот за работните односи со кои се уредува годишниот одмор, работникот го користи годишниот одмор кај работодавачот кај кого го стекнал правото на негово користење. Ако работникот пред престанокот на работниот однос од деловни причини го побарал годишниот одмор за 2023 година, истиот има право на негово користење.